Кажав исто на полицијата дека кога чекав Нова година пред затворот Шутка, не ме затворија, не ме внесоа во затворот. Но се надевам и овдека нема да ме внесат во собрание да ми дадат да бидам пратеник. Дали се плашат од тоа? Но запаметете, вие сте народот кој ќе одлучи да таа хунта излезе надвор, да се избрка, да се избркаат сите тие предавници и народот да си ја земе власта во своја раце. Затоа што народот ги бирал и народот ќе се избере. Македонија! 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 Го повикувам народот македонски и сите тие што се чувствуваат како Македонци, да ни се придружат, да бидеме во што поголем број и да ја урнеме оваа хунта. Нека знае Зоран Заев, нека знае и Оливер, нема да не спречат во нашите намери. Сега, значи, уште еднаш ќе повторам, сите тие кои ќе сакаат да бидат говорници на ова народно собрание, на оваа народна говорница, да се пријават таму кај Гоце Делчев, ќе ве запише и така да денеска ќе можете да говорите. Никому не е забрането да говори. Ви благодарам за почитот.